Почитувани, СДСМ во изминативе две години во кои е на власт докажа дека воопшто не се грижи за младите во Македонија. Ниту едно од ветувањата не е остварено. Напротив, постојано сме сведоци на нови кратења во инвестициите за креирање можности за младите. Негрижата на СДСМ за младите се покажа и со последниот ребаланс на буџетот. Со ребалансот, СДСМ крати и од оние сектори кои се најважни за младите во Македонија. Цели 7 милиони евра. Владата на СДСМ крати цели 170 милиони денари за изградба и реконструкција на студентските и ученичките домови. 48 милиони денари помалку средства има и за превод на книги од реномирани автори. А дури 87 милиони се кратат од средствата планирани за изградба и реконструкција на основните училишта. Тоа не е сѐ. Владата на СДСМ крати 30 милиони денари од парите наменети за изградба на училишни спортски сали. 43 милиони денари помалку ќе има за изградба и реконструкција на средните училишта, како и 50 милиони денари помалку за спортски објекти. Да повторам, тоа се преку 7 милиони евра помалку за младите луѓе во Република Македонија. Затоа и резултатите се поразителни. Македонија е на трето место во светот по младинска невработеност. Повеќе од 50% од младите немаат работа во Македонија, иако поголемиот дел од нив се и високо образовани. Штетните политики на СДСМ кон младите предизвикуваат егзодус на младите од државата. За младите не дојде животот кој им го ветуваше Заев. Но за ВМРО-ДПМНЕ младите се врвен приоритет. Ние точно знаеме што им недостасува на младите и тоа ќе биде дел од партиската програма во наредниот период. Ќе ја вратиме надежта кај младите дека Македонија ќе победи. Младите ќе победат. Ви благодарам.